Во тек е избор и на претседателка на Унијата на жени и, како што кажавте, во тек е избор на претседател на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Каков претседател се очекува? Па би кажала сублимат од континуитет, од една борба и практикување на вистински вредности, од борба без задршка, безусловна, искрена во однос на прашања кои што се од големо значење и од национален интерес, и од друга страна, енергичност, поинаков пристап, голема посветеност и многу работа. Точно е, аплицирав на конкурсот за претседател на Општинскиот комитет. Постапката е во тек, процедурата е во тек, согласно статутот на партијата. Изборот ќе го направат партиските органи, согласно тоа што го имаме понудено како кандидати, во форма на план, во форма на програма. И во интервјуата што беа спроведени, си имаме кажано секој своја визија како го гледаме развојот на Општинскиот комитет во периодот кој што следи. Се надевам дека партиските органи ќе го направат најдобриот избор и согласно паролата на партијата, нови лица за нова иднина.